Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во последното издание на емисијата Очи во очи за оваа работна седмица. Се разбира, ви имам кажано и претходно дека оваа емисија во текот на летото нема да оди на летен одмор, така што ќе се трае во текот на целиот распуст кој што го има сиот останат дел на програмската шема на 24 вести и оне период кога нема да има ништо друго од емисиите во живо, Очи во очи ќе се биде тука. Се разбира, со оглед на случувањата, со оглед на потребата да граѓаните, јавности го искажат своето мислење и својата слободна волја која што ја имаат по однос на коментарите кои би ги давале за тековните теми, односно за она што се случува актуелно. А токму кога сме кај актуелните настани, од пред два дена, значи последен во низата инциденти кои што се има случајно на внатрепартиски пребукувања, во кое што последниот инцидент заврши со жртва и двајца повредени, токму за тоа колегата Тони Ангеловски прави прилог за денеска во дневникот во 17 часот, но бидејќи информациите подоцна стигна, прилогот се уште се подготвува, ќе имате можност премиерно да го гледате токму тогаш, а до тогаш ќе се послужиме со информациите од текстот кој што го има пишувано. А темата за која што разговараме во текот на денешното издание е незрела демократија, можат ли внатрепартиските пресметки без оружје и жртви. Вчерашното убиство во Куманово е само последниот инцидент во низата внатрепартиски пресметки во ДУИ. Полицијата приведе двајца од осумничените за пукањето, од партијата на Ахмет и велат дека надлежните органи треба да го расчистат инцидентот во кој загина нивниот функционер Джемаил Реджепи, познат како командач Чипонја. Ја двајца членови на ДУИ беа повредени. Изразуваме жалење за трагичниот настан во Куманово. Истовремено изразуваме сочувство до членовите на семејството на убиениот, а на повредените им посакуваме побрзо закрепнување. Ги повикуваме надлежните органи докрај да работат на откривање на овој трагичен настан. Според полицијата, на убиството на Реджепи, кој бил кандидат за прв човек на ДУИ во Куманово, му предходела караница во кафетеријата Шпијајон во кумановската населба Бединје, а веде председателот на огранокот на ДУИ во Куманово Байрам Лимани во изјава за телевизијата Алсатем, вели дека инцидентот се случил во партиските простории. Во неговата изјава стои: «Бевме на работното место како вршител на должноста председател на разгранокот на ДУИ во Куманово, заедно со моите придружници кои беа таму. Оваа група влезе на работното место и ненападна, сакаа да ми ги искинат документите и досиејата што ги имав пред себе, ненападнаа со столчиња, со тупаници. Ние бевме принудени да го браниме нашето достоинство и ги извадивме оружјата за да ги заплашиме. Мојот придружник пукаше во воздух за да ги оттргне, но тие не се повлекоа». Ова е последниот од низата инциденти во ДУИ, продолжува колегата Ангеловски, кои на виделина ги вадат длабоките поделби внатре во партијата. Четворица активисти на ДУИ беа ранети во меѓусебна вооружена пресметка минатата година во Скопско Кондово. Медиумите објавија дека тоа било пресметка меѓу приврзаници на претеникот Рафи Салјити и поранешниот министер за правда Блерин Беџети за превласт во партискиот огранок. Во Струга пак во декември минатата година физички се пресметуваа крилата на Рамис Мерко и на Арбен Лабуништа. Подоцна Лабуништа ја напушти партијата и функцијата заменик министер за одбрана. Борба за превласт има и во Скопскиот огранок, за што сведочи еден од разговорите кои се објавени во така наречените бомби, а кои ќе го слушнете повторно во дневникот во 17 часот. На едната страна во Скопскиот огранок наводно се Ермира Мехмети, Артан Груби и Бујар Османи, а на другата градоначалникот на Чаир Изет Меџити и Бекир Асани. Внатрепартиските несогласувања излегоа на виделина и во огранокот во Тетово. Теута Арифи обвинуваше од Ихазби Лика со пари ги купили зборите, а од другата страна обвинуваа дека градоначалничката на Тетово се обидувала советување на функции да придобие гласови. Тоа е она околу информациите. Повторно во текот на емисијата ќе ви препрочитам одредени делови на моменти, а сега очекуваме ваши јавувања по однос на прашањето кое денеска го разговараме, а затоа е за незрела, односно зрела демократија и дали можат натрепартиските препукувања, односно пресметки, да поминат без никакво оружје и жртви, туку едноставно врз основа и темелите на демократијата со разговор, компромиси, консензуси и слично. Добар ден! Хало, добар ден. Ве слушам, повелете. Благодарам, господине, најдобар новинар, најдобар уредник. Ви благодарам, повелете. И будучи министер за медиуми. Тоа наречам. Од стално ве гледам, од кога постоите, денеска решив пошто пота да ве добијам. Еве, не добивте и тоа прва. Прва, морав. Повелете. Не можам. Овака, јас сум преживеала ова такви и препукувања партиски и жртви се. Сочувство до семејствата, без разлика што се однесуваат партиски, али ја мислам дека ваа наша демократија стварно ќе има жртви, не само во албанскиот блок, дека и у нашиот блок ќе има.
Заиста вова е више прекрдашено, се е поминато. И секогаш не ни дозволува да се доискажеме дека стварно немаме демократија во Македонија. Од некој досадни што се јавува, што ни го на повредуват менталниот склоп, дека не сме нормални, дека сме заедна партија, ја мислам дека не е реално. Так. Треба сите да си кажеме дека стварно да треба да се држиме до демократијата, да имаме слобода на израз. Сум работала дете во таква куќа, можам да ти наречам дете, пошто може син да ми бидеш, имам син. И знам како тоа оди, али вие се стварно достојни на својата професија, давате теми кои сиот народ може да се каже што мисли. Ви благодарам. И да ви бидете стварно министер или премиер. Па, ќе видиме за тоа, немам се уште години за тие функции. Ќе имате, така да се може. Така, добро, ви благодарам за... Убав ден, пријатно. Благодарам. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Се слушаме во некоја следна можност. Повелете, кој ни се јавува? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Се јавуваме од Скопје. Поздрав до Скопје, повелете. Многу е гледана вашата емисија. Благодариме. Ве слушаме, зборувајте. Може би ви доцни гласот, но тоа е поради тоа што телефонот поинаку работи. Да, повелете. Да. Приспетките сакам да бидат во најдобар ред. Мислам да нема жртви и без оружје. Е, малку сакам да избегам од темава. Ако не морате, немојте. Само ве молам. Ајде. Многу кратка ќе бидам. Само сакам да кажам. Кажува дека 8000 вработени има во школите. Добро. Чека ми работи во Скопје, во... Да, ве слушам, зборувајте. Во Скопје работи, а никакви решенија нема добиено. Дали може тоа некако да се дознае какви се тие решенија? Добро. Ке им пренесам благодарам на колегите, да. Благодарам многу. И дали може во тоа да има една емисија таква? Добро. Благодарам многу и пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Ке им пренесам на колегите кои што се занимаваат со секторот образование и наука и ке разгледаат поднос на тоа емисии дури од септември повторно, но до тогаш може да има прилози во вести. Добар ден, кој ни се јавува? Здраво, Македонио. Ве слушам, повелете. Ошчипка, врако, Венцлав. Повелете. Дозволите, господин министре, да се обрати. Ајде. Може, не? Процедурално, да. Ајде. Многу осмехот и толку широк. Допира и до Грција и до Америка, брат, да, лав нека ти е. Ајде сега за темата. Ајде за темата. Ајде, брат. Е, вака сега. Демократија не прат дуј. Демократија не значи дуј. Македонија е нешто многу огромно, луѓе. Не сте свесни во која земја живеат. Милион пати поголемо од дуј, од сите партии, од се. Македонија е парче земја што ќе ве прзи цел живот. А не знаете од каде ќе ве стигне. Затоа, препорачувам, добра е темата. Нигто е суштествена. Они ја палат полека, сами себе се палат. Еве, парите и блудот направија и дуј внатре да има раскол. Каде водат парите и блудот? Е, кој сака да живее во Македонија, парите и блудот треба да бидат во втор план. Македонија ќе си продолжи, ќе бидеме овде, ќе учествуваме во оваа емисија, ќе даваме собствено мислење. Меѓутоа, Македонија многу поголемо од дуј што еве го наметнувате и понапред, без потреба потенцирате многу, многу, многу нешто што не е македонско. Mm-hmm. Благодарам многу и пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Тоа си е ваше лично мислење што вие мислите што е македонско, а што не е. Се она што живее на оваа територија, еве препорачувам да видите, се она што живее на оваа територија и кое што се чувствува како македонско, има право да си го кажува тоа. И се она што се случува овде во рамките на оваа територија е македонско, без разлика што и да се разговара, што значи демократијата е на сите оние кои живееме тука и сите сме чинители во неа. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Овака, на запад ништо ново. Тоа значи дека демократијата во Македонија по мене ја има. Но бидејќи законите се лабилни, не се почитуваат,
поточно не се почитуваат, некои си земат за право да се шетаат со оружја и да прават што сакаат, како локални шерифи или не знам како другачија да ги наречам. Да државата беше толку силна, да демократијата почне да владе, ја има во Македонија, но да почне стварно текодневно да владе, не би си дозволиле да носат оружје и да прават вакви работи кои не се пожелни никаде во светот. А по најмалку во ова наша мала земја, по некои многу, многу голема може сите да ги лапне, ама око да не им трепне, да, може, тоа го слушате во предходните 4-5 месеци, може секој да биде лапнат, да го снема, само ако не мисли како мисли еден човек во нашата држава. Сите они кои одат на запад од оваа наша убава земја, сите таму се однесуваат цивилизирано и демократски, но ваму знаат дека можат што сакаат да прават ако се во власта. Према тоа, демократија по мене има во Македонија. Но и оние кои покушаваат демократски да се однесуваат, не им дозволуваат. Така да и ова ќе пройде. Ќе пройде и ова. Ќе дојдат по убави времења. Благодарам и пријатно. Ви благодарам и ја за јавувањето. Пријатно до вас. Дали има, веќе имаме некој гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Сонцето и понатаму ќе свети. Ама кога, за некого ќе свети, некого ќе испрши. Mm-hmm. Е, сега, што е ова? Ние сме мултиетничка држава. Кај нас не се само македонци, тука се и други народи. Значи, секој бара превласт во својата партија, затоа што партиите се многу битни на избори, секој бара превласт во својата партија да може и понатаму да владе. Се фалеше премиерот дека претходните избори биле без инцидентни. Па што е ова сега? Ова не е инцидент, ова е ова припрема за нови избори. Сега ќе се испукаат, ќе се извикаат, што треба, еден оди, 100 води зад него, ќе си направат, пак и после тоа што на самиот ден нема да имаме инциденти, нормално е тоа. И, а какви се забелешките во извештаите на ОБСЕ? Тоа никој не го гледа. Само ја читаат првата реченица, на денот на изборите немало инциденти. Ја мислам дека доволно кажам. Благодарам. Така, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете. Па вака. Додека е изворот загаден, и реката ќе биде загадена. То да се разбере. Додека ВМРО наш не се избрише од регистерот на Македонија, увек ќе биде така. То гарантирам. Оти го знам ВМРО уште одамна. Уште од 45-40 година. То е најголемиот провокатор. И чак и сега се обелодени сат од Груевски, што го украл од Мерцедесот 600.000. Како не му е срам и да го носи, а тој сат оди со него. Добро. Да не заминуваме од темата. А, добро, фала и пријатно. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Јас како член на ВМРО ДПМНЕ јавувајќи се во оваа емисија, го поздравувам и Кавраков. Сме биле многу така жестоко напаѓани, навредувани, прекинувани во тоа наше право, значи да кажеме своја македонска мисла. Вие зборувате секоја емисија по најмалку 5 минути. Тоа е најмногу од сите останати гледачи кои што се јавуваат. Не знам како ви се нарушени вам правата кога имате привилегии во суштина. Да, да. Ајде зборувајте сега за темата.
Значи никогаш не сум кажал дека на тој и тој кој се јавува во емисијата... Зборувајте сега за темата. Да престане да се јавува. Никогаш не сум... Зборувајте сега за темата. Значи јас сакам демократијата, значи како еден систем, значи на урадување во една држава, во која секој има право на свој искажување, на политичко делување. Од тука, значи никогаш нема да посакам некој да му создаме збор од искажување. Жал ми е што кај нас дел од население нема демократска свест, па дали во овакви емисии, дали како партија, како членство, дали како внатре партијски некои превирања, се покажува дека се далеко демократија, дека предстои некој личен интерес, значи како нима сетиње во намодници, и дека се решени преку луѓе да газат само за да добијат некој свој ситен личен интерес, не баре толку се робови на тие пари и своји лични интереси. Mm-hmm. От тука е добро како народ да имаме ние демократска свест и да шо е демократија, според мене лака лаички, лака народски кажам, лака едноставно. За мене е правото наше да одбериме кој е подобар за сите нас. Тоа е демократија, значи, или па внатре во партијата да одбериме лидери или па водачи кои се најдобри за таа партија и членство. Од тука многу ми е тешко кога да речеме слушам луѓе, дали во партијата, дали вака воопшто во Македонија, кои злото го бранат, го форсираат, дури она, значи, кое прави зијан, штети на многумина, а додека добро, а додека она кое добро се прави кон сите, значи, тоа го мразат и го омаловажуваат. Мислам дека многу големо зло си правиме себе си, ако злото го браниме и го воздигнуваме, а она што е добро кон сите нас, го понижуваме. Добро. Ја гарантирам дека ВМРО да помене или ВМРО ќе постои, дори постои векот и светот, значи ова наша македонска земја, пошто е македонска партија за македонски национален интерес. Добро, ма ВМРО не е на денешната тема разговор. Но пред малку беше. Така би рекол дека... Посакувам да постои езерска партија, пошто значи и да се демократски сојуз кој нема да се. Дали може внатре партиските преписки да поминат без оружје и без жртви? Па може сигурно ако има демократска свест во било која партија. Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме друг на линија? Добар ден. Ве слушам, повелете. Добар ден. Ве слушам, повелете, добар ден. Па се јавувам кај вас. Повелете, ве слушам. Сакаш само едно да прашам. Ајде. За овај Кавраков и за Тале. Не ги мешам, само да ти кажам. Дали они се јавуваат од Штипи од Прилеп или има телефон од Нервно у него? Немојте да навредувате така, ќе ве замолам. Добро, добро. Тогај значи сигурно не се јавуваат од градо, него се јавуваат од. Ајде за темата зборувајте. Фала, извини, тоа сакам да прашам. Добро, ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме друг на линија? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Во врска за темата. Ајде, повелете. Ги слушам сите, мислам, говорници, кои се сложувам со некои, не се сложувам, поготово со господинот Трали, повеќе не ќам да дискутирам. Добро. Директно за темата. Ајде. Демос, значи, и крат, значи, права на човекот. Во нашата држава, дефинитивно нема права демократија. Има демократија во наводници. Јас личен пример ќе дадам од себе, затоа што поготово какво право 10 пати сум се јавила и со приговори во судот во двојката за УАН за телекомуникација од 2005 година кога немаше интернет. Ме обвинија дека сум направила 100.000 денари интернет во странство. Со образложение кажувам дека забарам и суд високо вештачење од повисок ранг и на крај ми одговара дека во тоа време немало систем. Добро, можат ли внатре партиските пресметки да поминат без оружје и жртви? Внатрешните пресметки не знам да ви кажам, треба да завладе све умот кај сите одредени личности што се во парламентот и во партиите. Така, ви благодарам. Да, ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Јас не знам од режија да проверат дали случајно го имаме истиот подпис јас овде на телевизорот овде кој што е пред мене и на телевизорите
кај одредени гледачи дома и дали воопшто гледате иста тема дека имаме на разговор, а денешната тема е незрела демократија и токму со целата оваа емисија досега се посочува дека веројатно повеќе сме незрели во демократијата отколку што сме зрели. Значи денеска зборуваме за тоа дали внатрепартиските пресметки може да поминат без оружје и без жртви. Еве дополнително да ви помогнам околу темата. Дали може да се направат тие пресметки и изборот да се стигне до одредено место на следните избори преку консензус, разговори, дебати, изборување на начин за придобивање гласови на друг начин освен оружје и жртви. Добар ден. Добар ден. Дали имаме некој на линија? Ало, добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Поздрав до емисијава и сите слушатели. Поздрав и до вас, повелете. Ја, моје мислене дека незрела демократија точно постои се уште. Оти, кај нас се уште владе, што ќе каже првиот човек на партијата, така мора и да биде. И се појавуваат незадоволство кај другите, да ги кажам, опозиционери во партијата. Mm-hmm. Што сакаат, што имат различни мислења и доаѓа. Е, а до вакви случаеви што доаѓа со расчистување со оружје, со сметни, расчистување со оружје, со пукање, со убиства, сепак да не ни замерат овие претходните говорници што зборуваат, оние бранителите на владата, на денешна власт, мислам дека вината е во власта. Зошто? Ќе ме прашате зошто? А вина е кога не се спроведува уво, не се води ред кој носи оружје и кој има оружје. Кога можевме ние, мислам ние, сега зборам ја за државата наша, за влада, да се осуди еден 3 години затвор за нелегално држање на оружје, еден директно на Државна безбедност, човек кој е бил секогаш на удар, од прв човек, борец против во заштитник на државата, да се осуди за трофејно оружје 3 години затвор држање илегално, нелегално држал, а овие сите, да ги кажам, команданти што бела и не сакам да ги наведувам, него сакам да ме борци за човек кој права едно време викани терористи, сите имаат оружје, не преземе никој мерки дали треба да се одземе тоа оружје, дали треба некој да го има, да го поседува тоа оружје, дали легално го држи или не. А треба тоа, во кого е вината? Па не е во нас обичните граѓани вината, вината е во власта, кој да е на власта, тој е виновен. Тој треба да претима мерки. А седека имаме партии што ќе каже првиот човек. Така добро. Ќе се секогаш. Добро. Извинувам, благодарам. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добро вечер. Добар ден, повелете. Така се јавувам од Крајдарци. Абе, спорувам ние за дали има демократија во партија. Добро. Абе, тоа е останато уште порано од социализмот. Сите порано после 43-та година што беа борци, како сега што се овие од она, министри, сите тие пиштолите му беа во фиоките. Mm-hmm. И беа рани директори од кои ќе го стават, па после 30 години до умирачка, што вика, до предпензија, до пензија, се директор. И исто сега и сакаме ние демократија. Не може демократија, дури не направате на рација, на оружје што се чува дома на дило. А тоа го има у изобилство во западниот дел. А го има и на другите места понекоја, але вамо е во изобилство. И сега, они секој можен начин, кога дали нашите барат нешто, дали они барат се со сила и со оружје. А иначе Македонија е мирен народ. Македонија што 500 години било под турско росло, под бугарско, под српско, па слава Богу, нема, мислам, лош човек во Македонија. Може да има неколку напрсти. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Пријатно до вас и убав ден. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Лака. Мислам, демократија. Што се подразбира по демократија? Не можете вие демократија со сила да спроведувате. Еве, кажете му последниве 10 дена што се случија Степањева на новинарите. Знаеме кој си и што сте. Дали еден е приведен? Дали еден, иако имало снимки и све? Ја ке ве прашам, некој од опозицијата тоа да го направеше врз некој од позицијата? Дали немаше да биде приведен и притворен на 30, 60, 90 или 100 и кусур дена?
И каква демократија барана ние? И ножевите, и шипките со оружје. Ладно оружје е тоа, да се разбереме. Човекот го претепа, последно гледајте, рака му скршиле нос, све живо. Имале снимки, зашто не е приведе никој? Каква демократија барана ние? Ова е анархија у нашава држава, млад господине, за жал. И жалам што живеам ова Македонија, што се врати во Шведска. И имаат право децата што ми избегаа надвор. Да, и не жалам за тоа. И керката и синот, да знае, и убаво живеат, и безбедно живеат. Фала ви многу. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Фала Богу, бе добиш. Здраво, Цане, оде се кој си сега Торонто. Поздрав до Торонто, Цане, повелете. Поздрав до сите. Ето вака сега, ја ќе го почнам со една кратка мисла на Кристофер Хиченс, вика, кога разумот тие, монстри ми се раѓаат. А монстри ми се раѓаат кога нема доволно цивилизацијска свест и култура во обштеството. Во нашето обштество абсолютно се уште не е таа на доволно ниво. Е, сега, само да кажем една работа. Некој од нашиот крај, од југоистокот, дише, не знам, зборува шо било демократија. И демократијата не е владење на мнозинството, туку заштита на малцинството, и тоа и политичкото малцинство. Уште една работа, да кажем, не баш со темата, тоа за мен, секој систем скоро, најдобра храна за секој режим е незнаењето. А во Македонија тоа е страшно нешто. 46% со сомнително функционална писменост. Толку за сега, пијат се не угасите. Цане, ви благодарам за јавувањето и ви се заблагодарувам за тоа што не следите толку далеко од Торонто, од Канада. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Дали незрела демократија може ли нациот партиските преспеки да ги решава со оружје на улица? Ја можам да ви кажам, во Македонија има голема демократија. Во светот нема ваква демократија. А колку сме ние свесни да таа демократија ја искористиме, тоа е прашање на интелектуалци. Затоа што тие излагаа на пресконференции и кажуваа дека ќе излеземе со сила ако не ги добиеме изборите. И треба да престана веќе со тие работи, иако и дел од ними не направија и овци, и говеда, и кучиња. Ја мислам дека нема да има пресметки со оружје и со сила. Народот ќе свати дека само така може да дојде до избори и кој ќе биде на власт. Фала многу, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас, како до вас, така и до сите останати гледачи од секаде каде што не следите во моментот и што ја следите оваа емисија секој работен ден со почеток во 16 часот и 15 и нешто минути. За оваа седмица завршуваме, продолжуваме повторно од понеделник. Во продолжение следува дневникот во 17 часот, каде што колегата Тони Ангеловски има прилог со изјави, дополнителни истражувања токму за темата за која ние разговаравме денеска. До тогаш размислете каква демократија имаме, зрела или незрела, и што ви посочува последнава денешна емисија. Пријатно.